Претендентите за градоначалници на Делчево, Горан Трајковски од Социјалдемократскиот сојуз и доктор Николчо Стојменовски од ВМРО-ДПМНЕ, обострано сакаат достоинствена и фер политичка борба, но бараат и полигон за реално претставување на нивните програми. Откако си понудија Facebook кафе, денеска Трајковски предложи и дуел на телевизија Стар. Го повикувам мојот противкандидат од ДПМНЕ Николчо Стојменовски на ТВ дуел на вашата телевизија, на ТВ Стар, за да може и тој и јас да ги изложиме нашите програмски цели за кои што ќе се залагаме доколку бидеме изберени во наредните 4 години и се надевам дека, бидејќи веќе се нафатил за кандидат за градоначалник, дека ќе ја прифати понудата од мене за ТВ дуел, народот да не слушне што мислиме да направиме во идниот мандат, доколку ја добиеме довербата од граѓаните и после народот да може да цени и според тоа и да ја даде довербата на кој што мисли дека заслужува. Понудата на Трајковски, сите адути и квалитети на претендентите да се стават на маса, за неговиот ривал доктор Николчо Стојменовски е фер понуда, но за одлуката дали ќе биде прифатена или не, тој се мисли. Ќе почекам да видам дали Горан Трајковски ќе ја прифати мојата понуда за заедничко кафе и дали утре ќе се појави. Дури потоа можеме да размислуваме и да разговараме за дуел, кажа Стојменовски. Доколку кандидатите се договорат, овој телевизиски дуел ќе биде првиот во демократската историја на Делчево, каде нивните граѓани низ директен спротивставен настап на претендентите ќе го изберат за нив подобриот. Досега дуел на телевизија Стар на последниот ден пред изборите прифатија кандидатите за градоначалници на Штип, Сашко Николов од Социјалдемократскиот сојуз и Иван Јорданов од ВМРО-ДПМНЕ.